Почнува новото продолжение од Фактор Здравје, во кое што ви поздравувам и ви посакувам да се чувствувате пријатно до крајот на оваа емисија. Денешната тема е исклучително интересна, бидејќи ќе бидеме концентрирани на градите како орган од човековото тело, поточно кажано ќе зборуваме за зголемените машки гради. Што представува тоа, зошто доаѓа до зголемување на машките гради, е само дел од прашањата за кои одговор ќе побараме од денешната гостинка. Се разбира, и вие сте добро дојдени со вашите јавувања. Зборуваме за зголемени машки гради во контекст на денешната тема во Фактор Здравје и оно што особено сакам да го подвлечам е фактот дека ако жените сакаат да ги зголемуваат своите гради или поточно нивните мажи да ги гледаат со поголеми гради, кај нас мажите проблемот е спротивен, односно оние мажи кои што имаат зголемени машки гради сакаат да ги намалат своите гради. Дали е тоа секогаш така, односно дали проблемот е само физиолошки или пак проблемот е функционален? Денеска одговор ќе побараме од доктор Емилија Атанасова, која што е субспециалист по пластична и реконструктивна хирургија и доаѓа од одделението за пластична и реконструктивна хирургија во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за хирурски болести Свети Наум Охридски во Скопје. Добар ден, доктор Атанасова, и како сте вие денеска? Добар ден, благодарам на поканата. Малку сум настината, се надевам дека нема да почнам да кивам во текот на емисијата. Сигурно, и да кивнете, тоа е во живо, нели? Така. Одиме, така што човечка работа е, да ви кажем на здравје ако тоа се случи. Зборуваме денеска за зголемени машки гради. Сигурно ќе се согласите, жените повеќе сакаат да ги зголемуваат, а ние мажите да ги намалуваме. Па веднаш да го одгатнеме одговорот, дали овој проблем представува физиолошки или пред се функционален проблем кај мажите? Овој проблем не е функционален, значи тој проблем е претежно естетски. И тоа е бенигна промена, бенигно зголемување, кое што нема никаква функционална компонента. Значи станува збор за естетски проблем, кој што може да стане и психолошки проблем, бидејќи мажите кои што имаат таков проблем, стануваат оптеретени со таа состојба што ја имаат, стануваат фиксирани за својот изглед, за градите, па сето тоа може да му влијае комплетно во животот, значи да тие луѓе почнат да избегнуваат соблекување пред поголема група луѓе или пред непознати, не сакаат да се сончаат на плажа, да излегуваат, имаат пореметен на либидо, може би и самодоверба во целина. Самодоверба во целина, пореметен на сексуален живот заради тоа, така да тоа е еден комплексен проблем кај мажите. Ви имате решение, денеска ќе ни го дадете пред се на гледачите. Да. Благодарам и посакувам убаво да се чувствувате како и јас во ваше друштво, а верувам дека провокацијата во однос на темата е доволна гаранција да останете и денеска до крај со емисијата Фактор Здравје. Пре 3,5 години имал сам две операции овде у Београду и за наставак свог онколошког лечења одлучио сам се за Немачку. У Немачку сам отишол са 80 килограма, после 2,5 до 3 месеца вратио сам се у Београд са 59 килограма. Тог тренутка мој имуни систем е био и текако нарушен и на неки начин сам морао да га заштитим. Морам да будем искрен да је супруга прва чула за G132+, и да ми е предложила да погледам и да се мало више информишем о овом суплементу. Почнал сам одмах да га пијем, две таблете пре доручка, две таблете пре ручка. И морам да признам, до тада лагано сам почнал да свој имуни систем подижем, почнал сам да добијам чак и килограме. Осећам се много јаче, много боље, много сигурније. Дан данас га пијем, ево, после толико година и право да вам кажем, мислим да га никад нећу престати да пијем. Јас сум примариус доктор Марина Поплазарова, педијатар, и целата моја кариера ја посветив на грижата за превенција и лекување на децата. Најсрекна сум кога родителите ги користат моите совети за превенција на болестите. Моја препорака е користење на најдобрата детска формула, формулата за здравјето Гекиц. Добро е Гекиц да се користи во текот на целата година, но најинтензивно се препорачува користење пред сезоната на настаните. Гекиц значи силен имунитет. Гекиц е здраво детство. Стало са вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека.
ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете G132 Plus Natural. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви го препорачувам на сите, особено на повозрасните. Земете G132 Plus Natural и имајте долг и здрав живот. Јас успеав, следете ме. Зголемени машки гради или медицински кажано гинекомастија е денешната тема во Фактор здравје и кратко подсетување дека ваша и само ваша гостинкова попладне е доктор Емилија Танасова, субспециалист по пластична и реконструктивна хирургија. Кажавте на почетокот дека ова не представува никакво функционално оптеретување или проблем оптоварување за мажот, бидејќи повеќе зборуваме за естетски проблем, па што е она што укажува во однос на причините и самото медицинско име, коренот на зборот или етиологијата? Интересно е тоа што гинекомастија, како поим, доаѓа од грчкиот збор гинека, што значи жена, и мастос града, значи зборуваме за женска града. Меѓутоа во овој случај женска града кај маш. И проблемот е настанува кога под мамилата, под брадавицата на дојката ќе се напипа, значи пролиферирана жлездена компонента од градата. И таа се пипа како се палпира како еден дисковиден гуменовидно задебелување кое концентрично се шири под брадавицата на машката града. Може да биде болно при притисок, може дури да има и исцедок од дојката. И тоа е проблем кој што значи кај мажите се јавува во различна возраст. Е сега има друг еден проблем кој што така наречен лажна гинекомастија или псеудогинекомастија или липомастија. Што фактички тоа е состојба, не е, да. Тоа е состојба кога имаме зголемено таложење на масното ткиво во градата без пролиферација на жлездената компонента. Е сега зошто настанува овој проблем? Во организмот и кај мажите и кај жените се лачат машки и женски хормони. Значи, и кај едните и кај другите ние имаме и машки и женски хормони. Андрогени хормони или и се машките и естрогени, прогестерони, другите се женските хормони. Меѓутоа, помеѓу тие хормони постои баланс. Кај мажот поизразени се, односно многу поголема е концентрацијата на машкиот хормон, на тестостеронот, кој што дури се излачува 100 пати повеќе од естрогенот и во циркулацијата може да биде и 300 пати повеќе од естрогенот. И машките хормони значи се одговорни за машките карактеристики на индивидуата, за зголемена мускулна маса, за косматост машка изразена, додека кај женските хормони пак тие ги потикнуваат развојот на женските полови карактеристики, меѓу кои што и изголемувањето и формирањето на градите. Кожата да биде кај жената помазна, да нема влакнетост. Да ве штити од кардиоваскуларни заболувања, да. До менопауза. Да, мускулната маса е намалена, значи подејство на естрогенот, а од друга страна се таложи масно ткиво. Е сега, кога ќе настане еден дисбаланс, односно во тој однос на тестостерон и естроген кај машката индивидуа, доаѓа до зголемено дејство и функција и влијание на естрогенот. И тука градите кај мажите реагираат на тој хормон и почнува да се пролиферира, односно да се создава и да се зголемува жлездената компонента кај машката града. И добиваат на волумен. Добиваат на волумен и почнуваат да заличуваат на женски гради. Во тој случај, значи, исто така може да настане зголемување, односно зголемување на градите кај мажите, и ако имаме нормално ниво на естроген, меѓутоа рецепторите да бидат посензитивни на тој естроген, или пак рецепторите да бидат помалку сензитивни на тестостерон.
Значи, тоа се некои физиолошки состојби кои што се нормални за организмот, меѓутоа во одредени ситуации доаѓа до пореметување на тој баланс на хормоните. Рековте дека и возраста како компонента или да, како карактеристика игра улога во зголемувањето на машките гради. Така, да, возраста има и тоа постојат така наречена физиолошка гинекомастија која што се јавува кај новородените, кај децата во пубертет и кај возрастни мажи над 50 годишна возраст. Кај новороденчињата и тоа кај голем процент од нив, дури до 90% кај новородени, и кај машки и кај женски. А кај машките новороденчиња од 60 до 90% може да се случи, значи при пораѓај, да веќе детето при самото раѓање да има зголемени гради. Или во првите денови од животот да му се зголемат градите. Тоа настанува како резултат на зголеменото ниво на естрогенот, кое што настанува со конверзија на тестостеронот од страна на плацентата. И тој естроген влегува во циркулацијата на новороденото и предизвикува зголемување, значи пролиферација на жлезденото ткиво на градите. Меѓутоа, таа состојба, како што реков, е физиолошка и поминува многу бргу, за 2 до 6 месеци може да се повлече сосема. И не е воопшто страшно. Дури некогаш има и излачување на млеко од градата, тоа е познато како вештарско млеко, го викаат. И родителите сигурно се многу вознемирени кога ќе се случи тоа, меѓутоа да се смират, бидејќи таа состојба се поминува, повлекува, да. Понатаму во текот на пубертетот, значи кај децата, кај машките деца од 10 до 12 годишна возраст, уште е тој дисбаланс во хормоните настанува. Естрогенот повеќе се лачи од тестостеронот. И во тој случај исто кај нив може да се јави, значи зголемување на градите, да се појави таа гинекомастија. Дали ке бебињата машки кои што се родени токму со зголемени гради, тоа се јавува и во пубертетот или нема поврзаност? Па нема поврзаност некоја. Значи може и тогаш прв пат, значи, да се може појави. Може и прв пат да се појави тоа, со тоа што и таа состојба поминува, и таа состојба не е страшна, не е загрижувачка, меѓутоа е многу вознемирувачка за дете во пубертет, кога е нели обседнато со своето тело, со промените што му се случуваат. Субавината, и сега, нормално, и сега одеднаш се соочува со проблем да има гради зголемени, кои што се приметуваат под облеката, и децата тука се страшно исплашени, вознемирени. Меѓутоа, пошто и таа состојба е минлива, да, и тоа поминува за 6 до 18 месеци, треба да се смират и да почекаат да се заврши тој период. Е сега, ретко, меѓутоа, доколку градата била над 4 сантима во диаметар кај децата во пубертет, може да се случи и после тоа да останат. Да остане зголемувањето на градите. Иако може би телесно не се со зголемена телесна тежина, како тело, не, градите да бидат израсени? Кај децата, значи, да. Освен кај тие што се со поголема телесна тежина, значи, кај нив се повеќе изразени, меѓутоа, тука имаме компонента и од масото ткиво. Масото ткиво, веќе тоа го споменавте. Да. И третата физиолошка гинекомастија е така наречена сенилна или инволутивна гинекомастија и се јавува кај возрастни мажи над 50 годишна возраст. И кај нив исто така настанува дисбаланс во хормоните. Особено кај мажи со преголема тежина. Кај нив тогаш и самото масно ткиво делува на тоа да тестостеронот се конвертира во естроген. И тука имаме зголемување на естрогенот и со тоа, значи, тој делува на жлездата за да се пролиферира, да се зголеми. И кај нив имаме исто така изголемено масно ткиво во дојките, во градите. Значи, тоа се тие физиолошки гинекомасти. Меѓутоа, постојат така наречени нефизиолошки, некаде се именувани како патолошки гинекомасти, и тие се јавуваат како резултат на разни состојби на организмот, на храна, на вода што ја примаме, на лекови, на алкохол и дроги. Така да од лековите правени се испитувања и дојдено до заклучок дека голема група на лекови кои што луѓето ги примаат заради лекување на други состојби, нели, делуваат на тоа да се создадат гради кај машите, да настане гинекомастија.
Така да тука ќе ги спомнам лековите кои што се користат за лекување на, тоа се антиандрогени, се користат за лекување на зголемена простата, бенигна хиперплазија на простатата или на карцином на простатата. Понатаму се анаболични стероиди и андрогени. Значи, тоа се субстанции кои што ги примаат најчесто бодибилдери или некои спортисти со цел да им се зголеми мускулната маса, меѓутоа со тоа се прави дисбаланс во организмот. И тој екстра внесен андроген, организмот го конвертира во естроген и тука добиваме спротивен ефект. Значи, освен што се зголемува мускулната маса, се зголемуваат и жлездените структури на градата. Понатаму лекови кои што се користат за лекување на депресии, трициклични антидепресиви, седативи како диазепамот, лекови кои што се користат за лекување на пептична укусна болест, значи на чирна желудец, на 12-палачно црево, други лекови за лекување на сида, за некои антибиотици исто така, може да делуваат на зголемување на ова. Така да, значи тоа е, има една голема листа на лекови кои што, за кои што треба да бидеме запознаени, дали пациентот ги примал и дали се тие причина за да им се зголемат градите. Значи, сето тоа е важно, исклучително важно заради анамнезата, преце и третмана понатамо. Да. Друго, како што спомнав, конзумација на алкохол по големи количини или одредени дроги, како што е марихуана, хероин, метадон, амфетамини, сите тие може да доведат до дисбаланс хормонален и да предизвикаат зголемување на градите. Освен, значи, лековите, другите, други состојби болести на самиот организам, како што се болести, тумори на тестисите, тумори на, на некои други жлезди, на надбубрежната жлезда, например, на питуитарната жлезда, кои што лачат ненормално хормони, може да доведат, значи, до тој, до пореметување на физиолошкиот процес во организмот. Сакам само да ве прашам, кога зборуваме за зголемување на машките гради, дали освен волуменот се зголемува и пупката, односно брадавицата? Дали тоа оди пропорционално или не секогаш? Па оди, да. Меѓутоа, не спомнав предходно дека таа појава може да биде билатерална, значи двете гради да бидат зголемени, меѓутоа може да биде и само едната. Исто така и двете гради кои се зголемени не мора да биде симетрично зголемување, така да едната може да биде повеќе зголемена, другата помалку. Значи нема правила, да. Пристапот или проценката, да, индивидуална. Тоа зависи од рецепторите, значи, да, на жлезден азот кино. И во овој дел дали уште може да спомнеме покрај клиничкиот преглед пред да зборуваме за третманот и решението кое што го нудите за дијагнозата освен палпацијата или оне клинички или визуелен преглед и анамнезата, што како алатка имате на располагање? Ово имаме доста алатки на располагање, меѓутоа сакаме едно друго нешто да спомнам кога зборуваме за причините. Затоа што во литературата е познато дека и правени се испитувања и е докажано дека многу субстанции кои што ги примаме во организмот, значи како водата што ја пиеме, водата од чешма, понатаму храна, некои видови на храна, исто така може да предизвикаат ваков проблем. Е сега, не значи дека не треба да пиеме вода од чешма. Не значи дека не треба да пиеме вода од чешма, меѓутоа се прашуваме дали да купуваме вода, али таа вода што се купува е во пластична амбалажа. Е сега се дознало, се открило, да, и дека самата пластична амбалажа на водата и на пластичните контейнери за храна кои што ги користиме секојдневно, особено ако бидат изложени на поголема температура, ослободуваат една материја хемиска, хемикалија една која што организмот ја препознава како естроген, како женски хормон. И таа се врзува за рецепторите во градите и предизвикува зголемување на градите. Така да, исто така, голем број на улја, масти кои што се користат во козметиката, лосиони, шампони, сапуни и тие содржат естрогени, така да се вела дека ние природата ни е преплавена. Па сите тие храна која што е, ако зборуваме да многу, значи причини има за зголемување. Храна која што е, значи, припремена или обледувана како женска храна. Ете, јас тоа имам прочитано. Со давање на хормони. Да. Во водата во чешма на пример, таа е исто така богата со естроген, меѓутоа тоа доаѓа од отпадни води, од контрацептивни средства кои што се излачуваат и ги ја примаме единствено, можеме да се заштитиме со филтер на
на чешмата. Да. За дијагнозата и третманот ќе зборуваме во вториот дел од емисијата. Благодарам за овој дел. А знаете дека во продолжение, после рекламите, ги очекуваме и вашите јавувања, вашата соработка и интерес за денешната тема с големени машки гради. Gay Kids ви го најавува новиот хит, ова не е шега, ова не е виц. Силен имунитет за здраво детство. Гейт Кидс. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете, со еден збор, кога сте под стрес, не секогаш помагаат само медикаменти. Мој избор, а воедно и моја препорака, е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмелј. Вамекс е одлично решение во справување со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ. Користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреба и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734-350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Зголемени машки гради е денешната тема во Фактор здравје, тема која што денеска ви ја доближуваме преку гостувањето и стручниот коментар на доктор Емилија Танасова, субспециалист по пластична и реконструктивна хирургија, која што доаѓа од јавната здравствена установа Универзитетска клиника за хирушки болести Свети Наум Охридски од Скопје од доделот за пластична и реконструктивна хирургија. И пред моето следно прашање, докторке, имаме и прво јавување. Повелете, добар ден. Добар ден. Ве слушаме одлично, господине. Повелете. Маш на 70 години. Немам зголемени гради. Добра. Имам покачен туморски маркер CA 15-3. Немам никакви болки, нити аксиларни жлези. Дали тоа треба да ме загрижува или не? Благодарам за прашањето и овде само би дополнил, докторке, дали ракот на дојките, кој што е најизразен кај жените, може да индицира зголемување на градите кај мажите, ако има симптоматологија? Да, може. Да му одговорам само прво на гледачот, дека зошто воопшто го има правено тој тумор маркер, значи треба да знаеме, ако нема никакви проблеми, ако не му се зголемени градите, треба да дојде сепак на преглед, да се види и да прегледот го правиме, значи физикален преглед, прво се палпираат градите, да се види дали има некакво задебелување, може да бидат топченца, неправилна форма, значи што може да не наведе на тоа да помислиме дека станува збор и за малигно заболување на градите. Во тој случај правиме кор биопсија или тенкоиглена биопсија, се одредува значи хистологијата, составот на тоа ткиво, се прават ехо на дојките, мамографија, може да се направи компјутер да се види колку е тоа проширено, се прават и тие тумор маркери што ги спомна пациентот доколку има потреба за тоа. Меѓутоа, ако сите тие не се сомневаме на такви проблеми, тогаш ги правиме само добар клинички физикален преглед, земаме добра анамнеза, да видиме дали пациентот боледува од некакви други заболувања кои што може да предизвикаат или зголемување на дојките, какви лекови прима, дали во текот на животот има некаква травма на тестисите која што може да доведе до намалување на лачење на машкиот хормон.
дали има фамилиарна анамнеза, сигурно. Анамнеза, значи за постоење на рак на дојки кај жени, кај мажи во семејството. И од кога тоа ќе го направиме, правиме комплет лабораторија со која што се одредува дали имаме добра функција на црниот дроб, на бубрезите, бидејќи и бубрежна слабост и болести на црниот дроб, како што е цирозата, може да доведат до гинекомастија, да бидат причина за тоа. Да. И сега во тие, и исто така се правят хормонални тестови. Се одредува, значи, нивото на тестостеронот, нивото на естрогенот, нивото на тироксинот, затоа што и хипертироидизмот може да предизвика зголемување на градите. И кога ги добиеме сите тие резултати, тогаш правиме план за лекување на состојбата. Да го слушнеме и следното јавување и потоа конечно да спомнеме како ги третирате зголемените машки гради. Добар ден, повелете. Ало, добар ден, ме слушате? Да, одлично, господине, повелете. Вака, јас сум опериран од гинекомастија. Добра. Се оперирав 2011 година. Ме интересира, пошто како што спомна докторката, сум професионален спортист, бодибилдер. Добра. Дали да нема можност од повторување на таквото нешто, пошто јас бев и на неколку испитување, сето тоа ми рекоа дека во колку еднаш е добро хирушки скорегирано, дека нема на што да бауља, односно повторно да на што да се појавува, ме разбирате? Да. Така да во тој контекст ме интересира дали ќе може и гостинката да ми дадете одговор да знам што сум за понатаму. Да, благодарам за вашето прашање. Сакате веднаш или кога ќе Да, може да одговорам на прашањето. Значи, како бодибилдер, ако примате субстанции кои што делуваат на хормоналниот статус, може и повторно да се појави тоа. Значи, јас бев во Америка на UCLA и таму по трет пат оперира еден бодибилдер. Значи, третата операција на која што бев сведок, тогаш се извади само мал дел од жлезденот ткиво, дури не ни личеше дека е жлезден, значи повеќе едно фиброзна маса или ткиво. Плака ткиво едно. Меѓутоа, ете, сведок бев на тоа дека кај бодибилдер веќе трет пат се оперира од истата состојба. Кога интервенирате, дали хирушката интервенција е индикатор или единствена алатка со која што ги третирате зголемените машки гради или? Значи, ако крајна. Па вака сега, крајна е во случај кога пациентот не е спремен на медикаментозна терапија која што може да трае долго и која што на крај не мора да има ефект. Да. Инаку таа терапија ја ординира ендокринолог, така да и во соработка со нив сме, кога станува збор за ваква патологија. И овие физиолошките гинекомастини или ги пратиме, советуваме промена на начинот на живот, на исхраната и гледаме дали ќе се повлече или не. Како што спомнав, ако самата града е зголемена повеќе од 4 сантиме во диаметар и очекуваме дека така дека и ќе остане, со тоа да може уште повеќе да се зголеми. Така да имаме и 4 градуси на таа промена, кога имаме 4 само 4 степени, да, кога имаме само зголемување под брадавицата, испакнување на брадавицата, флафи ниплс ги викаат во Америка, и тоа е висечки некои. Не, само испакнати брадавици, зголемена брадавица мека. Без ексцес на кожата, значи нема зголемување и растегнување на кожата на градата. Потоа имаме умерено зголемување без ексцес на кожата, кога брадавиците се на нормална положба, меѓутоа се испакнати. Умерено зголемување со изразен ексцес на кожа, тогаш веќе личат на женски гради. И изразено зголемување, значи на дојките, кога може брадавиците дури да висат, па имаме висечки гради во тој случај. Значи, тоа се тие 4 степени. Во литературата е спомнато дека треба да се чека, и тоа и го знаеме ние. Ако после 12 месеци од медикаментозната терапија немаме ефект, тогаш можеме да пристапиме кон хирушки третман. Или по желба на пациентот. Значи, има луѓе кои што не сакаат воопшто да се лекуваат со медикаменти, него знаат дека со хирушкиот третман веднаш и брзо ќе има ефект. Тоа значи дека и причината која ќе се открие, зошто се зголемени градите, индицира на тоа каков третман ќе се примени. Точно. Ако причината е некаква болест друга, нели рековме, ренална инсуфициенција. Да, кажавте веќе многу. Сите тие други причини, ако веќе ги знаеме дека е тоа причина, се оди на лекување на примарната болест. И се очекува дека и самата гинекомастија ќе се повлече.
Меѓутоа, ако не се повлече, тогаш веќе треба хирушки да се лечи. Ме интересира, рековте дека градите може парцелно, односно едната и двете да бидат зголемени, тоа не сразмерно, едната повеќе, другата помалку. Дали во такви случаи, првенствено, ако имате две гради кои што се зголемени, во еден акт ги оперирате или едната? Во еден акт се оперират и двете. Исто така имавме случај на еден пациент кој што имаше и деформитети на градниот кош. Значи, кај него имавме пектус екскаватум, вдлабнување на градната коска и на дел од ребрата. И тоа доведува до градите кои што му беа веќе зголемени да бидат поизразени. Е, кај него хирушката интервенција да беше изведена така што се отстрани, значи, жлезденото ткиво и масното ткиво од градата, со така наречена субкутана мастектомија. И исто така му направивме фет трансфер, значи фет графтинг, земавме масно ткиво од глуталната риге кај него, бидејќи немаше многу масно ткиво на телото. И тоа масно ткиво му го трансфериравме подкожно во длабнатината која што беше поради коскениот малформитет на градниот кош. Значи, таа коскениот малформитет се решава и со друг тип на операција, тоа го прават кај нас торакалните хирурзи. Меѓутоа, во овој случај ние направивме една козметска интервенција со фет графтинг и пациентот беше многу задоволен затоа што ги немаше зголемените гради, а влабнатината му беше пополнета и беше навистина задоволен. Успешно, така да, оваа операција се изведува во обшта анестезија, најчесто. Или целосна, да. Не, јас сакав да ги повторам само кратко телефоните 609-1924 и 609-1925 и уште еднаш да ве представам доктор Емилија Танасова, субспециалист по пластична и реконструктивна хирургија, денеска гостува во Фактор здравје и пред моето следно прашање повелете кој е на линија да го слушнеме. Ве поканувам повторно да се јавите. Она што сакав да ве прашаме, кога интервенирате, кога хирушки ги намалувате градите, кај жените јасно ги зголемувате со силикони, а вие што вадите од машките гради? Рековте, масно ткиво. Од машките гради, значи, во градата е и од жлездено ткиво составено и од масно ткиво. Е, сега, масното ткиво се отстранува со липосукција. Може да се намали масното ткиво, меѓутоа со липосукција не може да се отстрани жлезденото ткиво на градата. И во тој случај може да се изврши една комбинирана интервенција со липосукција на масното ткиво, а жлезденото се вади со еден рез кој што е семициркуларен под долниот дел на поивицата на брадавицата и субкутано, значи подкожно, се отстранува жлездато, жлезденот компонента на градата. Може и без липосукција да се направи тоа, значи со самиот тој рез да се отстрани и жлездата и масното ткиво. Со тоа да се води сметка да контурите на градата понатака бидат естетски и привлечни, прифатливи. Сигурно. Да. Може сега да ме слушнеме следното јавување, ќе се вратиме на овој аспект од разговорот. Добар ден и до вас. Ало, добар ден. Дали сте на линија, повелете? Слушам дека некој дише во слушалка, дали ќе го пуштите вашиот глас да ве слушнеме, повелете? Да, јас докторот јавам. Да, повелете. Со соција 15.3. Да, ово е првиот. Направена ми е томографија, направена ми е ултразвук, направена е и компјутерска томографија и уште едно друго испитување. Добра. Сега немам никакви проблеми на градата. Меѓутоа, тумор маркерот, што е специфичен за градна, за цеја на града, кај жени и кај за мажи, е зголемен. Не во една лабораторија, во 4-5 лабораторији проверено, исто така е 2-3-5 пати поголемо. А јас немам никакви симптоми. Дали негде треба да се јавам, што да презирам, јас сум многу загрижен. Дали ова во ред за одговор? Доволно? Да, благодарам, господине. Сепак треба да се направат и други лабораториски испитувања, да се види дали има други, значи, коморбидитети, други болести, пропратни, да. И да се направат и други лабораториски тестови, за да се види каква е состојбата, значи, на другите параметри. Тоа што нема никаков проблем на самата града, никаква болка, навистина е збунувачки, зашто би бил зголемен тој тумор маркер. Меѓутоа, за тоа треба да се направат додатни испитувања и да се види што е причината за тоа. Може би некаков друг тумор
може да предизвика зголемување на тој тумор маркер, не мора да биде само на градата, иако е тој специфичен за карцином на града, може би нешто на некој друг, значи некој скриен процес да предизвика зголемување на тумор маркерот. Сега да ве прашам, кога естетски ќе интервенирате, односно во операционната сала хирушки ќе интервенирате, после операцијата тие пациенти кои што имаат намалени, веќе и нормални машки гради, имаат некои ограничувања, некои совети, нешто што им препорачувате да не прават, односно исклучително повеќе да го прават, ако такво нешто имало и во однос на исхрана, навики? Да. Значи, ова операција е захвална, убава операција, затоа што веднаш после тоа ти имаат чувство, се гледа ефектот, да. Со тоа што може да настане некоја, значи, асиметрија, која што подоцна во дополнителен акт да се корегира, со да се додаде масно ткиво, да се направи, значи, ефект трансфер, да се изедначи контурата и во тој случај да се добие задоволувачки естетски резултат. Да. Е сега, после операцијата, веднаш после операцијата, се става еластичен завој, се замотува градниот кош, или компресивен еластичен елек, кој што треба да се носи до еден месец, значи до 4 недели. Ние, во зависност од големината на градата, од големината на материјалот што ќе го извадиме, кој што потоа нормално го праќаме на патохистолошко испитување, за да видиме да нема некаков скриен тумор во него. Ставаме дренажа, дренови, вакуум дренови, кои некогаш и не мора да се стават, зависи ако е помала, значи материјалот што ќе го извадиме, да. Добра. Значи тие дренови се вадат за ден два, пациентот 2-3 дена е во болница, после тоа се оди дома, се советува да се тушира, да го носи тој компресивен елек. Да, на работа може после недела две да појде на работа слободно. Значи се враќа на нормалните навики. Е, сега треба да не вежба веднаш, барем месец дена се воздржува од потешка физичка работа, од кревање на тешки предмети така. И тоа е Начално тоа што го советуваме, значи компликации нема многу големи изразени, може да има некој сером, хематом, меѓутоа тоа се решава. И така да тоа е тоа. Поминува, да. Ви благодарам за сите овие совети што ги донесовте, што постои решение за зголемените машки гради, покана знаете, повторно да бидете во Фактор Здравје. Ви благодарам на поканата, со удоволство ќе дојдам пак. Да, со очекување и со нетрпение повторно би сакале да ја видиме доктор Марија Танасова, субспециалист по пластична и реконструктивна хирургија, а за понатамошни информации во однос на нејзиниот домен на работа или закажување преглед, доктор Танасова можете да најдете на одделот за пластична и реконструктивна хирургија, кој што се наоѓа во јавната здравствена установа Универзитетска клиника за хирушки болести Свети Наум Охридски од Скопје или поранешна градска болница од Скопје. Со доктор Емилија Танасова и со мене Илија Николовски се поздравуваме овде и ви закажувам средба повторно утре во исто време и на исто место. Пријатно.